Dino Park su 41 figura, na dinosaurusi со природна големина и синхронизирани движења е новата атракција за која градот Скопје ќе издвои речиси 325.000 евра. Ваквата сума за набавка на диносаурусите и уредување на просторот кој зафаќа 2000 метри квадратни има два влеза, ги подели граѓаните. Некои сметаат дека е оправдано, некои пак дека имаат други приоритети. Би било интересно, но станува збрзо голема сума на пари. Ми личи дека ќе биде интересно, кога ќе биде завршно, ќе видиме дали вредело за парите. Мако е во интерес на децата и за нивните радости и среки, би било оправдано. Ако биде во овие европски рамки, па би требало, зашто да не. Да се вложат во градинки деца, така и што ќе можеме да ги сместиме за да ние родителите одиме на работа. За градоначалникот Шилегов, ваквите дилеми не се основани, бидејќи во изминативе години, град Скопје не само што инвестираше во инфраструктурата на градот, туку и во реновирање на живеалиштата на самите животни во зоолошката градина и збогатување со нови животни. Набавката нема да чини 325.000 евра, ќе чини помалку, имајќи во предвид дека првиот дел од набавката е завршен на Поевтино, за вториот дел од набавката средствата кои се предвидени се околу 150.000 евра, значи вкупно максимум би можело да кошти, имајќи во предвид дека досега завршените постапки би требало да не чини повеќе од 270.000 евра. Градот ги изреновира сите средни училишта во текот на овие две години. Градинки за жал не се под наша надлежност, туку се под општините. Се работи прво за објект што е освен од забавен карактер и од културен, се едукативен карактер. Значи покрај забавата таму ќе се едуцираат деца, бидејќи диносаурусите се дел од секое детство на едно дете. И таму ќе се отворат прво нови вработувања, прво Второ, објектот ќе носи финансии за зоолошката и за град Скопје. Според Шилегов, ваквите проекти како Дино Парк се значени и за подигнување на квалитетот на туристичката понуда на градот, имајќи предвид дека досега ваков проект не е реализиран на Балканот.